Given our geography, we are surrounded by member states. Имајќи ја предвид нашата географија, ние сме обкружени со земји членки, треба да го направиме ова заедно со Европската Унија. Затоа многу се радувам на дискусијата. Секако веројатно ќе го покренеме прашањето на пристапување и проширување. Го споменав зборот криза. Тоа потекнува од етимологијата на одлучувачката точка. Мислам дека под словенечкото председателство во следните недели и месеци ја достигнуваме оваа одлучувачка точка. Или ќе го вратиме кредибилитетот на Европската Унија на Балканот, или ќе го изгубиме. И мислам дека ние навистина се подпираме на занаетот и мудроста на нашите словенечки пријатели да успеат да го постигнат тоа, а не да го изгубиме.